Секој млад земјоделец кој почнува сопствен бизнис и кој е запишан во единствениот регистар на земјоделски стопанства не повеќе од 18 месеци, може да побара државна финансиска поддршка од 10.000 евра. По одобрувањето на субвенцијата, парите се исплаќаат најмногу на три рати. Право за аплицирање имаат земјоделци не постари од 40 години за финансирање на основните средства за работа. Добивањето на субвенцијата ќе зависи и од освоените бодови, односно од тоа каде се наоѓа стопанството и за која намена се аплицира. Најголем број бодови носат барањата за набавка на опрема за чување и складирање на производство, за опрема за преработувачки капацитети и членството во земјоделски задруги. Објавениот повик за доставување барања за користење финансиска поддршка од 10.000 евра неповратни средства е со нови променети критериуми за аплицирање. Измените на критериумите се согласно одлуката што ја донесе владата за измена на програмата за рурален развој во делот на мерката за помош на млади земјоделци за почнување земјоделска дејност. Станува збор за нови променети критериуми кои ќе помогнат средствата да завршат кај вистинските земјоделци, наведува министерството. Документите за аплицирање можат да се превземат од веб страницата на платежната агенција, а се доставуваат лично или по пошта до 29 август, до кога трае огласот. До сега со оваа мерка се финансирани земјоделските бизниси на 170 млади фармери.